Што мислите за мигрантите? Што мислите за мигрантите? Мисли некој нешто? Мислам дека веќе сме го гледале тоа прашање. Муабетот беше дека се направи измена на законите и тие сега веќе легалната замка, односно, гледате, замка, легалната рамка е всушност легална замка, за да може да ги протнат, да ги донесат како стратешка потреба. Значи, додека се одвиваа локални избори, додека зборуваме ние за други работи, они направиле измена на легалната рамка. И сега може да дојдат као стратешка потреба. Да, ќе бидат вработени као стратешко побарување на стратешки проекти, така што мислам дека за брзо време ќе почнеме да ги гледаме. Па да, Маша, во права си. Нема да бидат тоа емигранти, него ќе бидат работници, бидејќи многу јаки стратешки проекти ќе тераме и без нив нема да можеме и така ќе ги спакуваат да ги донесат. А овие ќе лапнат, државата ќе си лапне некои парички и сите ќе бидат задоволни, освен народот. Карчо, од стратешки работници ќе станат државотворен народ. Па не, меѓутоа ќе се измешаат. Тоа се вика хибридизација. Значи ќе се измешаат, не сите, се разбира, некои ќе дојдат и ќе си отидат. Ја мислам дека поголем дел од мигрантите сакале да завршат у Британија или у Западна Европа. И ќе пробаат пак да емигрираат, но некои ќе се измешаат, ќе стекнат познанства, ќе може да се оженат, омажат и така натаму, и тука веќе почнува таа хибридизација и доместикација, значи ќе се одомаќинат.